По 14 месеци престана да чука вештачкото срце во градите на 41 годишниот Исмет Хаџиу од Скопје. Тој беше единствениот пациент во земјава со вградено пластично срце, бидејќи во Македонија не се врши пресадување на овој орган од донор. Во земјава има уште десетина пациенти на кои им е потребно пресадување на овој витален орган. Спасот го бараат во странски кардиоцентри, ако воопшто имаат среќа да се најде ново срце за нив. Фондот за здравство ги покрива трошоците за хирушкиот зафат, но вистинските проблеми за овие луѓе почнуваат потоа, затоа што постоперативниот третман оди на нивна сметка, а средствата за тоа се огромни. Ако се земе предвид дека тие луѓе живеат на батерии на струја. Една батерија има животен век од околу 2-2,5 години, ако се трошат нели рационално. Ако се земе предвид дека една батерија кошта 1100 евра, може да пресметаме колку ни треба. Тоа не се само тие. Годишно би имале од околу 20 до 25.000 евра трошок за една година. Тоа има и многу лекови кои што воопшто не се регистрирани во Македонија и нашите пациенти буквално ги шверкаат од другите земји. Се снаоѓаат како знаат и умеат. Револтирани и гневни на здравствените институции, членовите од Сдруженијето Храбро срце за Алфа си ги кажаа маките и барањата. Веќе 3 години во нашата земја има нов национален координатор за трансплантација, а постапката за типизација не е ни започната, за во случај ако има срце за донирање веднаш да се бара на кого би одговарало. Исто така баравме од Министерството за здравство да се започне со кампања за органодарителство, како и да бидеме присутни доколку се појави донор, да разговараме со семејствата на починатите, да не видат како ние живееме, но ништо од тоа не добивме никаков одговор. Сепак надежта на овие луѓе дека ќе се најде срце за нив не умира. И покрај фактот дека во Македонија се уште не е направено ниту една трансплантација на срце. Исмет Хаџиу, кој 14 месеци носеше вештачко срце, беше единствениот кој успеа да преживее од вкупно тројца пациенти, врз кој беше извршена сложена операција во Македонија. Живееше приклучен на батерија или на струја, чекајќи да се отвори можност за трансплантација на срце, но не ја дочека.